Две огромни свлечишта се појавија во Делчево по поплавите и тоа е новиот голем проблем со кој градот се соочува. Станува збор за свлечишта во населбата наречена Трети реон, каде се загрозени куќите во неколку реда. Добро, има две нови свлечишта, бараме насоки од Центарот за управување со кризи, да стручни екипи излегнат на терен и да ни кажат што да прави. Постои ризик, таму имаме две куќи и постои ризик за да паднат и куќите, и затоа мора да се преземе во најбрз можен рок некои активности. Ситуацијата на терена е таква, значи долу има ендек и се има појавено свлечиште, каде што статиката е нарушена на куќите. Известно е дека општината со овој проблем не може да се справи сама поради итноста за неговото решавање. Обемот на активностите кои треба да се спроведат и финансиските средства кои ги надминуваат можностите на општината. Целото невреме и штетите кои што настанати ги надминува финансиските можности на општина Делчево. Сѐ уште немаме одлука на влада за тоа што и колку ќе помогне во однос на санација на штетите и ќе ја чекаме одлуката на влада за да може да постапиме или со нивни екипи, дали со Македонија ПАД, дали со некои други фирми и економски оператори, ќе ги санираат последиците кои што се настанати од невремето. Тоа што е во наша моќ, ние го работиме. Од овие причини во општината очекуваат брза реакција на владата и другите надлежни институции, бидејќи сосема јасно дека освен досегашните штети, кои се проценети на повеќе од 1 милион евра, има и нови кои оваа сума ќе ја зголемат за многу повеќе.